Комисијата за земјоделство на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ продолжува со активностите на терен. Денес на жителите на Чардаклија преку промотивен материјал им се објаснуваа условите и предностите поврзани со субвенционирањето. Денес се наоѓаме овде во Чардаклија, каде што на земјоделците и сточарите им објаснуваме како полесно да ги пополнат формуларите за добивање на субвенции. Исто така, онаму каде што има проблеми, и помагаме како полесно да ги надминат тие проблеми, сѐ со цел за добивање на субвенциите. Информациите за земјоделските субвенции заинтересираните ги добиваа од стручни лица. Па ние како стручни лица им помагаме на земјоделците околу документите за поднесување на субвенции, за секакви проблеми со кои се соочуваат тие. Земјоделците од Чардаклија велат дека субвенциите во земјоделството се корисни. Се добра работа поради доброто информирање на луѓето за подобро и поефикасно да си ги поднесат за правото за земање на субвенција од државата. Поднесуваме, поднесуваме. Да, имам, секоја година си добивам редовно. И ваа година е поднесено, само за кога ќе дават, не знам за ваа година. Со активности на терен, Комисијата за земјоделство на ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи и во наредниот период.